Почитувани присутни, почитувам председателе, моето процедурално е по член 132 од деловникот. Имено и во конверзацијата која што имавме, ова мој обраќање го земам како во својство на нов председател на комисијата, постојаната анкетна комисија за заштита на слободите и правата на граѓанинот. Сметам дека има простор за подобрување на политичката култура која досега се негуваше. Таа политичка култура значеше дека проформа беа овие извешти разгледувани до сега во собранието, без стручна јавност, без експертиза, без невладин сектор. И од тука сметам дека, согласно овој член, член 132, постојаната анкетна комисија, која што, by the way, е уставна категорија за разлика од сите други комисии во собранијево, и текако има за некои институции, еве јас издвоив неколку, тоа е Агенцијата за слободен пристап до информација од јавен карактер, антикорупцијска, антидискриминаторска, омбудсман, биро во Страсбург пред Европски суд и овие квази судски органи, второстепени комисии за одлучување, и текако има основ ние како нов парламентарен состав во иднина да држиме заеднички расправи, односно постојаната анкетна комисија со допис, како што ви имам известено формално правно, да држиме заеднички расправи, затоа што сметаме дека, јас разбирам брзањето ваше, затоа што со изборите овие извештаи кои веројатно во март месец треба да се доставуваат, дојдоа тек во август на дневен ред, окей, може би да се прости за оваа година, но сакам да воспоставиме една поинаква политичка култура во иднина, а тоа е да даваме акцент на овие извештаи, бидејќи не се проформа. Овие луѓе работат и текако имаат експертиза и текако треба ние како пратеници да ги сослушаме и да ги имплементираме нивните забелешки годишно. Па така сметам дека, еве, јас и вие по велешка линија, ако сакате, може би ќе воспоставаме еден поинаков начин на политичка култура во иднина и за овие некои институции каде што имаме преклопување на нашите и вашите надлежности, може би би било добро да наидеме на еден джентлменски договор во иднина да држиме заеднички расправи, затоа што цениме дека има и текако простор за подобрување, особено во делот на легислативата. Ви благодарам, председател.